Доаѓа 1 април, ден на шегата, велат ден на смеата. А знаете како е, смеењето било здраво, е се, ако е така, би се смееле цело време, ама кој последен се смее, најслатко се смее. Или не го сфатил вицот, како доаѓа тоа. Па може да се случи доста ненасмеан. За да не ни се случи така, ние решивме во ова издание да ве насмееме. А тој и животот и професијата токму му се врзани со смеата. По професија дипломиран актер, а хобито веројатно си го претворил исто така во професија, заради тоа што е еден од најпознатите македонски стендап комичари и веројатно еден од пионерите на стендапот кај нас или во Македонија, ако сакате. Многу сопствени изданија, многу сопствени представи и по разни локали, и по разни сали, но не само во Македонија, туку еден од оние кои први излегоа надвор од неа и македонскиот стендап или македонската стендап комедија ја презентира и надвор од границите на Македонија. Едноставно, смешната страна на животот си ја претворил и во лична сатисфакција, и во професија, но и во забава за публиката пред која настапува. Кога е смеата и шегата во прашање, во ова издание на Ништо лично, подкаст гостин, македонскиот актер и стендап комичар Бојан Велевски. Терај, мајсторе.